6 decenniji bolka наместо гордост. Најголемата река во сливното подрачје на Охридското езеро, Сатеска, неконтролирано носи хемикалии и песок во езерските води. Ево, Сатеска, погледајте, сред лето, кога нема дождови, како е матна. Квалитетот на водата се менува. Живиот свет умира. Населението во ризик од поплави. Во периоди на интензивни врнежи, реката Сатеска има корито кое што знае да носи за кратко време голема количина на вода. Охрид, Струга и Дебарца спас гледаат во странски проект кој чини 400.000 долари. Во овај момент ние сметаме дека ова е издржан проект кој во многу ќе придонесе да се намали загадувањето во Охридско езеро, а пред се таложење на седиментот во Охридското езеро. Закопањето на коритото, последиците по животинскиот свет и ризиците од Сатеска гледајте во најновото издание на Разбистри се.